Во ова издание, 25-ти ден од делумното затварање на владата во САД. Председателот Трамп најави нема да отстапи зад зидот. Сенаторот Рон Џонсон за гласот на Америка. Храброста на Заев и Ципрас го отвара патот на Македонија кон НАТО и ЕУ. Како е избра магазинот Национална географија Македонија, како една од 28 дестинации за најдобри патувања во 2019. Ке ви кажем, останете со нас. Добро вечер. Ова е ТВ журналот Ньюслеш на гласот на Америка на македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски. Иако мнозинството американци го обвинуваат американскиот претседател за пролонгирањето на делумното владино затварање, Доналд Трамп на конвенција на фармерите истакна дека опозиционите демократи во Конгресот се подеднакво одговорни за ќорсокакот. The government remains shut down for one reason and one reason only. The Democrats will not fund border security. Тие не ги одобруваат мерките што ни се потребни за безбедност на Америка, изјави Трамп на Националната конвенција на фармери во Њу Орлеанс, каде го бранеше барањето за милиарди долари пограничен зид со Мексико. Безпилотни летала и сензори не се соодветна мерка за граничната безбедност, рече Трамп, додаде дека челичната или бетонска бариера може да ги спречи легалните имигранти да влезат во САД. Британскиот парламент денеска гласа за договорот за Брекзит, кој владата на премиерката Тереза Меј го постигна низ преговори со Европската унија. Меј го откажа претходното гласање во декември, кога беше јасно дека нема доволно гласови за да мине договорот. И пратеници што го поддржуваат и тие кои се против Брекзит се противат на условите на договорот. Се предвидува дека премиерот Алексис Ципрас ќе го преживее гласањето на недоверба на владата, кој утре ќе биде на дневен ред во грчкиот парламент во Атина. Ципрас во понеделникот повика на гласање, откако министерот за одбрана Панос Каменос се повлече во знак на протест против преспанскиот договор со Македонија. Порпоровот на владата изрази увереност дека Ципрас ќе победи на гласањето за недоверба и ќе остане на функцијата до крајот на својот 4-годишен мандат, кој завршува во октомври. Оставката на грчкиот министер за одбрана Панос Каменос и гласањето од доверба за владата на премиерот Ципрас може да го забави процесот на ратификација на договорот од Преспа, предупредува републиканскиот сенатор Рон Џонсон, но е оптимист дека шансите договорот да успее се големи. Милена Ѓорѓиевска разговараше со него. Со храброста на премиерите Зоран Заев и Алексис Ципрас се реши долготраен проблем кој ќе овозможи на Македонија да се движи напред кон НАТО и Европската унија, рече сенаторот Рон Џонсон, коментирајќи одлуката на парламентот да ги усвои амандманите за уставни измени потребни за ратификација на договорот од Преспа. Ова е одлична вест. Јас бев во Македонија и во Грција во септември пред референдумот. Ова е уште еден од оние договори кои решава проблем што се провлекува со години, како што беше случајот со Косово и Црна Гора. Според Џонсон, оставката на грчкиот министер за одбрана Панос Каменос и гласањето доверба за владата на Ципрас може да го забави процесот за ратификација на договорот од Преспа, но сепак вели тој, шансите договорот да успее се големи. Потребни се само мнозинство гласови, што ја прави ситуацијата малку полесна. Сенаторот вели дека членството на државата во НАТО ќе го стабилизира регионот, исто како што било случај со Црна Гора, за чие членство во алијансата тој бил голем поддржувач. Тој нагласи дека економската иднина на Европа лежи во сојузништво со Западот. Русија не нуди ништо освен нестабилност и можеби нафта и газ, но тоа можеме да го добиеме и на друго место. Членството во НАТО ќе биде добра работа за Македонија. Џонсон нагласи дека неодамнешното повлекување на резолуцијата од Сенатот за поддршка на договорот од Преспа, која меѓу другото ја осуди и руската пропаганда во Македонија, нема да ја промени утврдената американска позиција за поддршка на евроатлантскиот процес на државата. Членството на Македонија во НАТО ќе ја зацврсти улогата на САД и на алијансата во регионот. Милена Ѓорѓиевска, гласот на Америка на македонски јазик, Вашингтон. Во најновото издание на магазинот Национална географија, во текст се препорачува Македонија како една од 28 дестинации за најдобри патувања во 2019. Колешката Анета Шијакова разговараше со уредничката на Национална географија како се најде Македонија на скусената листа од престижниот магазин. Македонија нема излез на море, но е многу богата со планини и езера.
Високи врвови, длабоки клисури и водопади ги красат трите национални паркови во земјата – Галичица, Маврово и Пелистер. Вака национална географија ја опишува Македонија во своето најново издание, препорачувајќи ја државата како дестинација за туристите од цел свет. Но како Македонија се најде на листата на 28 дестинации, вредни да се посетат во 2019-та? Суштост Македонија беше на нашиот радар во последните неколку години. Разговаравме со уредничката на магазинот Национална географија Емија Липио, која ни кажа дека ваква листа се подготвува веќе 8 години. Секогаш бараме места кои може да се опишат во суперлатив. Оваа година Македонија ни го привлече вниманието и со дебатата за промена на името. Македонија ја сместивме во категоријата на авантуристички дестинации. Иако земјата има многу археолошки, историски и културни богатства, сакавме да ја нагласиме незината авантуристичка страна. Македонија нуди многу авантуристички искуства на планините, езерата, долините, се вели во написот. На туристите им се предлага нуркање, јавање на коњи, кајакарење по Охридското езеро, едно од најстарите и најдлабоките езера во Европа, како и лет со параглајдер над Пелагонија од македонскиот параглајдерски центар Крушево. Сите кои што доаѓаат во Музеот на национална географија во Вашингтон, во најновото издание на магазинот на ова установа, можат да ги најдат предлозите за тоа кои земји треба да се посетат во текот на оваа година. Национална географија предлага дури 28 дестинации, меѓу нив и Македонија. Дестинациите не се рангирани, туку се представени рамноправно. На овој начин Национална географија ги открива убавините на Македонија пред светот. Од Национална географија велат дека за туристите се атрактивни места кои не се многу познати. Поголемиот интерес за патување во Источна Европа, Унгарија, Чешка, Словенија и Хрватска очекуваат се повеќе интерес да привлекуваат Македонија, Црна Гора и Албанија. На прашањето што Македонија треба да направи за да се подигне повисоко на радарот на туристите, Алипио вели дека треба да се работи на подобрување на сместувачките капацитети. Особено на развојот на мрежи од типот на Airbnb. Многу е важно да има избор на места каде туристите ќе престојуваат. Македонија на листата на Национална географија за најдобрите патувања во 2019-та е во друштво на Мексико, Сенегал, Бразил, Нов Зеланд, Колумбија, Швајцарија, Германија и други дестинации. Вашингтон се наоѓа во политички ќорсока колку во буџетот живее во партиска поларизираност, но првиот снег беше мамка за стотици жители, барем за момент да заборават на секојдневието и да уживаат околу снежниот конгрес. Можност на младите да ги пробаат санките. Видеозапис на колегата Тоше Огњанов. На последната анкета на Гласот на Америка, дали собранието ќе ги усвои уставните измени, 60% одговориле позитивно, 35% сметаа дека тоа нема да се случи, еден вид показател за расположението кај народот. За најновата анкета, гласете на нашата интернет страница glasnaamerika.com. Го гледавте Newsflash. Јас сум Јане Бојаджиевски од студиото во Вашингтон. Пријатна вечер. Се гледам утре.